Денес во селото Пишица во Пробиштип се поставуваше и осветуваше камен темелникот на новата црква посветена на Света Тројца. Митрополитот Брегалнички господин Иларион денес беше во Пишица за да даде благослов на новиот дом Божји и за истиот изрази голема радост. Овој ден го создаде Господ да се радуваме и да се веселиме сите во него, како што во секое семејство кога ќе се зачне нова рожба или ќе се роди нова рожба, има преголема радост, така и во ова село има радост, бидејќи еве се гради Дом Божји, место каде што сите луѓе ќе доаѓаат, ќе го слават Бога, ќе му се молат на Бога, ќе си ги кажуваат своите молитви и прозби, ќе бараат од Бога сѐ она што им е потребно и ќе се соединуваат со Бога, со телото и крвта. Камен темелникот кој беше поставен денес е донација од Општествено одговорна компанија Ресторан Амбиент, од каде изразија големо задоволство што можат да учествуваат во нешто толку свето, а ги повикаа и другите компании да учествуваат во изградбата. Ова е голем ден не само за жителите на село Пишица, општина Пробиштип, посебно чест и задоволство и за нас како општествена одговорна фирма да учествуваме токму во почетокот на овој богоугоден храм, свет храм за сите. Како општествена одговорна компанија ги повикуваме и сите други останати правни субјекти кои што сакаат да помогнат во побрза изградба и осветување на ова свето место, богоугодно дело. Селото Пишица за свој заштитник го има празникот Света Тројца, па оттаму и одлуката на кого ќе биде посветена црквата. Па црквата ќе го носи светителство Свети Тројца. Света Тројца е изберена од консултации со владиката Иларион Брегалничкио и иницијативниот одбор црковен, бидејќи селото ни има слава Дуовден, односно Света Тројца, и локацијата е одберена на, да не речеме прометно, туку на убаво место, каде што може секој што ќе помине да застане, да одморе и да ја посети црквата. Жителите на Пишица се презадоволни затоа што тие долго време имале желба да се изгради црква. Редно беше, после долги наши размислувања, напори правевме, немавме локација, најдовме локација, најдовме донатори, Господ да ги позлати сите, затоа што немавме храм за некои празници поголеми и така. Толку време се спремаме да ја градиме и сега пред 3 години со Горан обеќани дека ќе земе да ставе темелите. И ние сега тоа го искористиме, сега денеска ќе ставаме темелите и мислиме дека за кратко време треба тоа да се заврши. Во селото има уште една црква која се наоѓа во близина на градските гробишта.